Реставрација на тврдината Исарка, кој реставрација на куките во Штипско Ново село се приоритетните проекти за оваа година во областа на културата. Со подршка на Министерството за култура и туризам, Општина Штип, во наредниот период ќе започне со реализација на овие проекти, кои представуваат белек на градот. Го акцентирам проектот за реставрација на тврдината Исар, кој што е белек на градот Штип, исто така проектот за реставрација на куките во Новосело, кои што се заштитени под Заводот за заштита на културно наследство, нешто кое што ни е како приоритет за оваа и следната година, и се надевам, но и сум сигурен дека ќе добиеме подршка од ресорното министерство во насока на реализација на овие проекти, со кои што ќе се даде значење на оваа културно наследство кое што го имаме, а сум сигурен дека и по однос на другите теми за кои што разговаравме, овој пат ќе имаме убава соработка. При денешната посета на министерот за култура и туризам Зоран Лјутков во Штип се дискутираше и за други проблеми како вработувањето, но и течењето на кровот на Штипскиот театар. Лјутков посочи дека нова треба да се работи во периодот кој следи, со цел да се подобри сликата во културата. Центарот за култура дека е во добра кондиција, не е нешто страшно таму, но верувајте, веќе како земја заостануваме во состенската технологија и со новите трендови и можностите кои што треба да ги имаме како една современа држава, и се разбира проблемот со кадровската екипираност во скоро сите институции во културата е катастрофална. Како што можам да приметам и овде ке во Центарот за култура, а и во театарот, што и кровот прокиснува, веќе ситуацијата е алармантна овде. Но алармантна и состојбата и со програмските средства кои што ги имаат националните установи, но и со кадровската екипираност. Лјутков секојдневно е на терен по општините со цел да се мапираат проблемите во културата и да може да се работи на нивно решавање.